Во случај кога компанија, односно обврзник, е во стечај или пак е ликвидирана, односно избришана од Централниот регистар, работникот кој што работел таму може да си направи докуп на стаж. Потребно е да бидат исполнети одредени услови, меѓу кои работникот да бил во работен однос, да бил, односно пријавен во пензиското осигурување, но неговиот работодавач да не ги плаќал придонесите. И докуп на стаж може да се направи за периодот до 31 декември 2008 година, бидејќи од 2009 година стартуваше интегрирана наплата на придонеси, односно бруто плата, преку Управата за јавни приходи. Значи, кусо кажано, да, докуп на стаж може, само доколку фирмата е ликвидирана или во стечај, се докупува стажот за кој што не се платени придонесите за периодот до 31 декември 2008 година.